Тимот американски истражители треба да почне најпрво од владата. Има многу корупција која може да се открие преку институциите како МВР, УЈП или Катастар без длабинска анализа. Смета лидерот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски. Со актуелната владеачка структура, според него, криминалот и корупцијата ќе се продлабочуваат. А единствено решение гледа во предвремени избори по кои тврди дека нема да има недоприливи функционери. А секој кој стекна лимот на нелегален начин ќе одговара. Во Скопје, јас вчера видов неколку луксузни возила, секоја од нив над 100.000 евра. Точно знам кои се собственици на тие возила. Точно знам во кои приградски скопски населби и општини се паркираат тие возила. Точно знам во кои куќи се паркираат. Што не ги објавите се име и презиме? Има институции во државата. Кога ќе има избори, кога ние ќе ги имаме тие институции, ќе ги објавиме и ќе ги извадиме за ушио таму. И ќе ги конфискуваме тие. Но додека се овие таму каде што се во тие институции, нив ќе обарате ова прашање. Ја ниту сум истражител, ниту сум полицаец, нити сум обвинител, нити судија. По дилемите во јавноста, дали овој американски тим ќе има и дипломатски притисок врз опозицијата за уставните измени. Мицкоски само потенцира дека пратеничката група на ВМРО-ДПМН ќе остане обединета и нема да го смени ставот против бугарското барање. Веста дека истражители од Вашингтон пристигнаа во Македонија да ловат корумпирани поранешни и актуелни функционери од сите политичари беше поздравена. Антикорупцијската комисија оцени дека ова е пораз за Македонија, но и показател дека не сме ја завршиле нашата домашна задача. И од кабинетот на шефот на државата за Канал 5 одговорија дека Пендаровски го поздравува ангажманот од САД, но потенцира дека овој проблем треба да го решаваме преку нашите институции. Председателот Пендаровски ја поддржува секоја иницијатива која што ќе помогне во борбата против корупцијата, но смета дека тоа е обврска на нашите домашни институции. Председателот поддржува ветин како процес за сите актуелни функционери и притоа смета дека ангажманот на меѓународни експерти е добре дојден, но сепак, главната задача ќе треба да ја завршат нашите домашни институции, велат од кабинетот на Пендаровски. Во меѓувреме за следната недела е најавена посета на високи американски дипломати во земјава. В среда во Скопје доаѓа Дерек Шоле, советникот на државниот секретар на САД на средба со владени представници, а една од темите ќе биде токму борбата против корупцијата. Во делегацијата со него се очекува да пристигне и специјалниот представник за Западен Балкан, Габриел Ескобар. The narrative that treasure